Аве, Хохе, слушай вам, работата е сериозна. Сега ќе те научам да зборуваш. Повторо е по мене. Сакам да бидам председател. Сам бидам председател. Сакам да бидам председател. Е, сакам ми председател. Сакам. Сак, какам. Абе, сакам. Сак, какам. Да бидам. Да бидам. Да бидам. Да бидам. Председател. Репетател. Председател. Репетател. Председател. Ете, приятел. Председател. Де председател. Сакам да бидам председател. Сакам я председател. Не възреме, цвеп. Концентрирай се. Сакам. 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 Да бидам. Бидам, да. Сакам да бидам. Да бидам, сакам. Сакам да бидам. Сакаш да бидеш. Добро. Добро. Слушни ме сега. Слушам. Сакам. Сакам. Да. Да. Бидам. Бидеш. Бидам. Бидеш. Сакам да бидам. Сакаш да бидеш. Ти сакаш да бидеш, бе, цреп. Ти сакаш да бидеш. Сакам да бидам председател. Сакам да бидам председател. Сакам да бидам. Сакамш да бидеш. П. П. Е. Е. Цедател. Дацедел. Цедател. Дацедел. Председател. Председелка.